Треба да се затвори, затоа што не може да се прави рудник среде плодни полиња струмички. Едноставно не е логично тоа и нека не се манипулира со тоа дека рудникот сега ќе може да се отвори наводно затоа што ќе немало цијанид. Па и да нема цијанид, рудник е рудник, тоа е тешка загадувачка индустрија. Кога ќе се раствори рудното тело, тоа што значи дека сите тешки метали ќе бидат на површина и понатаму ќе се рашират низ полето. Дали некој ќе сака да купува струмички, домати, чушки и друг зарзават збогатен со тешки метали? Тоа е лудост. И една работа треба да се знае, не само иловица што не треба да проработи, но не сме ни да се помисли да се продолжи со давање концесии на тие 80 места кај што се вршат сега геолошки истражувања. Македонија е премногу мала за овие рудници, нема место за нови рудници, затоа што ќе се затруеме, не може 40% од нашата територија ние да ја затруеме. Факт е докажан, научно докажан, дека најголемите еколошки загадувања се во местата каде што имало и има рударска индустрија. И затоа ние треба да се посветиме на чистење на тие места и овозможување на народот да живее здраво. Доста ни од ракови, доста ни од болести. Луѓето сакаат среќно и нормално да живеат овдека, да си живеат на еден достоинствен начин. Тоа е таа зелена економија за која што се залагаме. Да ги повикаме граѓаните од Струмичката котлина, но и од пошироко, да се собереме и заедно да го истераме злото од нашата котлина. Не случајно неколку години беше топ секрет или државна тајна договорот Иловица и владата. Кога ги разоткривме, кога ги откривме нивните расипани и убиствени планови по однос на жителите на оваа котлина, они се веќе во паника, они се обидуваат сега на друг начин, на еден транспарентен начин да докажуваат она што не е докажливо. Не може абсурдноста да доведат во прашање дека рудник и земјоделие ќе има заедно. Рудник и смрт може да има заедно, а не може да има соживот со рудникот на смртта. Затоа сме овде да охрабриме владата да постапи по договорот за кој што има обврска да го исполни. Од 2016 година Евромакс Ресурси споднеле непотполни документи. Владата има право и обврска да го раскине веднаш договорот. Јас се надам дека оваа гужва политичка што сега ја има ќе помине и дека владата ќе постапи онака како што очекуваат сите граѓани да заштитат интересите на сопственото население. Очекувам луѓето да излезат, да покажат дека ја сватиле опасноста што се надвиснало на Струмичката котлина со сите отрови и тоа огромно езеро кое е опасност за сите и крајно време е да ја сопреме оваа опасност. Рудниците не се за во густо населена околина, туку се за во некои други краишта кај што нема луѓе да живеат. Ова е плодно струмичко поле кое си има свое злато и не му треба оваа опасност. Соберани сме тука сите граѓани на Струмица и Струмичко да го искажеме нашиот револт против отварање на овој рудник. Нема да дозволиме да се отвори рудникот, тоа е основно и прво и ќе биде. Да знаете дека рудникот Иловица штука нема да постои. Тоа ви го гарантираме ние сите, граѓани на Струмица. Морате да разберете од и тие отрови кои ќе се шират од овој рудник и го унишат цело население на Струмица. Цело земјоделие на Струмица ќе биде затруено и водите струмички ќе бидат уништени. На Струмички! Марш! 5 пати марш за рудникот од Иловица! 3, 4, марш! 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 Нашите деца заслужуваат подобра и грижа здрава животна средина. Одете си дома, никој не те сака. Одете си дома.
Секој кој што да обетува мора да го исполни. Рудници не сакаме, рудници не сакаме, рудници не сакаме. Геројот во оваа приказка не е поединец. Геројот е колективната свест и нашето здравје. Три, четири, три, четири, три, четири, само надпартиски сплотени ќе се избориме со ова чудовиште. Овде нема партии, ние сме над политичко здружение. Овој народ дошол овде да се избори за својата животна средина, за животот на своите деца. Така треба и понатаму. Стоп за рудници! Стоп за Иловица! Стоп за рудници! Стоп за Иловица! Стоп за рудници! Стоп за Иловица! Ве молам одете наназад да се собереме сите затоа што дојдовме многу на овој протестен марш. Уа! Ништо нема да ве спаси. Проверката нека оди на низината десна страна, натаму, за да се собереме сите затоа што ќе држиме говори од цел југоисток, борци против рудниците. Евромакс!
Ајде, докторе, Бојрум. Ти од Закирано. Закиро се. Не постави. Слушаме! Да молиме да се приближите на оваа страна, да молиме! Десно, десно! Пушти ги транспарентите да се гледаме. Ова е енергијата која ни треба за да го затвориме рудникот еднаш за секогаш! Стоп за рудникот на смртта! Стоп за рудници! Стоп за Иловица! Стоп за рудници! Стоп за Иловица! Евромакс! Пропиени сте, разобличени сте и фатени се со спуштани гаки кај што лажете! Вашите лаги не поминуваат кај нас! Ова е Евромакс! Евромакс се појавува во емисии и праќаат некои PR текстови спонзорирани по медиумите и пробуваат да не убедуваат дека од рудникот немало да има апсолутно никакво загадување. Зашто зборуваме ние? Каде мислат дека дојдоа? Ние не сме хуманоидно племе. Не се наоѓаме во некоја пустина на Андите. Оваа котлина е најблагородното поле во цела Македонија. Нема да дозволиме да ја уништите. Евромакс деновиве се појави во медиумите кажувајќи дека под притисок на сите вас, драги мои, се откажале од цијанидот и сулфурната киселина. До вчера сакавте да не тровите, па нешто од денес се загриживте за нас. О, Евромакс! Велат дека целиот процес им бил транспарентен. Ова е студијата која ја имаме од 2011 година. Ова не ви личи на семинарски труд на Пруцош од 47 страни. Со ова ние запечативте судбината. Со ова ќе го градите најголемото токсично хидројаловиште во светот. Нема да ви помине. Тома е Евромакс! Зашто зборуваме ние? Зборуваме за класичен грабеж и кршење на основните човекови права. Во 21 век се бориме за чист воздух, за чиста вода, за здрава животна средина. Човекови права кои што ни се со устав се гарантирани. Во член 43 од Уставот на Република Македонија стои: секој жител на Република Македонија има право на здрава животна средина, да ја зачува и да ја напредува за нашите поколенија. Тоа ќе го направиме. Под вашиот притисок, благодарение на вашиот притисок, се откажа од сулфурната киселина, од цијанидот. Но тоа не значи дека рудникот ќе биде еколошки безбеден или како што тие милуваат да го нарекуваат Гринфилд рудник. Шта е тоа, ќе се играме на Майнкрафт? Тоа е Евромакс! Овој рудник нема да им помине, како што се откажа од цијанидот, ќе се откажат од болната налудничава идеја за рудник во најблагородното поле во Македонија и пошироко.
Стоянов да вземе збор да каже нешто. Добар е, македонци! Добар е, освестени, правдолюбиви луѓе! Узурпаторите од Евромакс, начело со нивниот директор Варшан Гокул, велат дека ние, противниците на отварањето на рудникот во Иловица, сме биле во мал број. Нека не видат колку сме! Понатаму велат дека кој ќе виделе дека сите се противиме на отварањето на тој рудник, дека имале опција и да си одат. Нека си одат од тука побрзо! Велат дека ќе си оделе, но не така лесно, не без борба. Зашто се бориш ти, Варшане Гокуле? За твоите милиони, милиарди? Ние се бориме за правото на живот и здрава животна средина. Иловица е наша, не е ваша. Одете си одовде. Концесијата веќе 2 години ви е истечена. Што уште барате овде? Имаме правни аргументи да го затвориме овој рудник. Збор му давам на Стојан Велков. Здраво, мој народе! Здраво, Струмица и Струмичко! 500 луѓе ја носат енергијата на 50.000 луѓе. Ви благодарам од се срце што дојдовте и што верувате во нас, што не поддржувате во оваа борба. Здраво, мој народе! Овој протест не може да наликува така како што наликува со цета силина ако не се придруживте. Тоа значи дека сте освестени, тоа значи дека ги скршивте сите бариери и дојдовте да не поддржите нас, но да ги поддржите и вашите идни генерации, затоа што за нив се бориме. Евромакс! Рудници нема да има! Овој протестен марш е само почеток на низа од маршеви блокади на граѓанска непослушност. Сите оние кои што ветиле дека ќе го затворат рудникот, дека ќе ги затворат сите рудници во Македонија, дека сите криминално издадени концесии ќе се одземат. Тоа го чекаме, тоа го очекуваме од вас. Народот конечно мора да се слушне, затоа што ќе ви се случи повеќе народ, затоа што сме бесни и гневни. Доста не лажевте, сакаме рудникот да се затвори! Сакаме рудникот да се затвори! Со ова ваше присуство му испраќаме јасна порака и на властите кои што треба да го затворат. На локалните власти кои што конечно треба да не поддржат. Каде се? Поддржате не! Сакаме да застанете рамо до рамо со нас, со тие кои што се борат за здрава животна средина. И конечно, сакаме да им порачеме на Евромакс да си одат дома, затоа што никој овде не ги сака. Одете си дома, никој не ве сака. Одете си дома, никој не ве сака. Со нас се и представници на југоистокот. И тие храбри борци извојувавме една победа, казан доле затворен. Поздрав до нив! Приказната за родниците на смртта никако не е завршена. Ова не охрабрува да се бориме и да одиме понатаму. Сега го повикувам господинот Ангел Наков, еден од првите пионерите, оној што ги разоткри сите. Почитувани сограѓани, македонци и македонки, нема македончиња, тоа се гледа денеска. На овие Стојан пораката и сите вие што ја праќате да си одат дома. Луѓе,
Таа е погрешна порака. Нив не ги сакаат ни дома. Јас овие луѓе овде сакаат да испратат две пораки. Една порака за овие господа овде. Рудници во Македонија ке нема, отидете си на време. Тоа е пораката до вас. Втората порака е до тие што ги плаќаме. Премиерот Заев и председателот на опозицијата Мицковски. Абре, луѓе од Струмица сте. Вие сте од југоистокот. Дојдете овде. Затворете го ова зло. Затворете ја ова катастрофа. Овие се вашите сограѓани. Таа е ваша опаска. Бидејќи, ако не ја завршите вие, ќе ја заврши народот. Рудници ке нема. Немојте да ни продавате театри. Судбината на Македонија не се решава во Преспа. Македонија и днината се решава во Струмица, Берово, Радовиш, Пехчево, Крива Паланка, Пробиштип, Старо Негоричане. Луѓе сакаат Македонија, овој рај на земјата, да го претворат во пекол. Ние не разговараме за име, не разговараме за идентитет, ние разговараме за живот. Они сакаат да не иселат од нашите огништа. Ке ви кажам само еден пример. Отидете, еве ги нашите комши, отидете во Пазар, отидете во Костур, отидете во Воден. Таму 100 години е грчка управа, но луѓето, нашите сограѓани македонци, живеат во на собствените огништа и после 100 години зборуваат македонски, пеат македонски, играат ора македонски. Но нивните сограѓани, нашите сограѓани, кои ги населија во Ташкент, Полска, Чешка, веќе не разговарат и не зборуваат ни македонски. Ние ќе си го зачуваме идентитетот ако останеме на нашите огништа. Затоа ве повикувам сите заедно да го спречиме ова зло. Луѓе ќе не избркаат од собствената држава. Да живее Македонија! Многу ми е мило што ве гледам собрани овде, нема да кријам, ве гледам од сите политички партии и определени и неопределени. Нашата цел е да го сопреме рудникот, само тоа ќе не спаси. Го повикувам Крум Велков да се качи и да каже неколку збора против рудникот. Добар ден, слободни луѓе. До вчера имав дилема и само тврдев дека рудник нема да има. Но денеска знам дека рудник нема да има. 100% сум уверен во тоа, затоа што јас сакам да се надевам дека ова е прв и последен собир. Но исто така, доколку има потреба да има уште еден собир, следниот пат кога ќе дојдеме, нема да си одиме додека не си одат масовните убийци од Евромакс Ресорс. Тоа треба да им е совршено јасно. Ние немаме намера да се тровиме и да се селиме. Тоа е едната работа што сакам да ја кажам. Другата работа е до вас. Ни давате сила и смисла на нашата борба. Повеќе од година дена овие луѓе неуморно работат за вас. Ништо друго. Посветени се, неуморни, и затоа сакам сите тука најсрдечно што можете да ги поздравите. Втората порака е до политиката. Немаме многу што да филозофираме. Дадено е ветување
дека рудник нема да има. Очекуваме во најскоро време тоа ветување да се исполни без одлагање. Не занимаат никакви лобирања, калкулации и што го да врти. Истото важи и за нив. Се надевам дека нема да дозволите во Струмица и Струмичко да се случуваат несакани последици со тоа што Euromax Resources нема да си одат од тука. Тие упорно ќе инсистираат, а ние немаме друг избор, освен да ги изгониме да си одат од таму кај што дошли. Ќе ги гониме и правно, и кривично, а знам дека има многу луѓе што ќе ги гонат и на друг начин. Фала ви! Уште двајца соговорници, едниот е Мирко Христов, а другиот после ќе дознаете кој е. Му давам збор на Мирко Христов. Добар ден, почитувани македонци. Од името на организаторите на Сдруженијето Здрава Котлина и сите оние што го поддржуваат, и символично сакам да ви симнам капа. Иако оваа капа може би и не вреди, Бог знае што, меѓутоа убеден сум дека сите вие поминавте низ поприлично дилеми дали денес да бидете овде или да останете како стотици и илјадници дома. И да го заборавиме тоа како можност, да останеме на тоа дека неоправдано одсутните наредниот пат можат да ја поправат својата грешка и својот пропуст. Од името на Здрава Котлина, тука сум да ви ветам дека ќе направиме се ова што досега го слушавте како пароли, како извици, како изблици на гнев, дека веќе од утре ќе направиме се да седнат и официјалните наши представници, советниците, градоначалниците на југоисточниот регион, на Струмичката котлина, со сета сериозност, без натамошни изговори, одлагања, измислување причини, зошто тие денес не се тука. Ниеден овде не е вчерашен да не знае во каква држава живееме и колку е лесно да се најдат причини зошто нешто да не се направи. Дојде часот кога мораме да им кажеме, сега има 100 причини да се направи тоа што мора да се направи. Пораката не би ве замарал со тоа. Тука сме за нашите поколенија, да останеме тука за нашите поколенија. Така ќе дадеме пример да се вратат и оние кои изморени заминаа од ова прекрасна котлина. Уште еднаш ви благодарам, колку да знаете, на овие малку подминати години, или тука некаде, нова енергија, ова што го гледам денес. На сите ви посакувам ова чувство што јас го носам во градите, од утре натаму, самите да го пренесувате на оние кои денес не се тука. Благодарам уште едно што сте овде. Сега го повикувам да каже неколку збора на тој кој што прв ги намириса Euromax, прв ја почувствува нивната злокобна потреба да ја цицат нашата крв, да ја загадат нашата средина. Најстариот од борците, Дедо Иле од Штука. Драги струмичани, работни луѓе, од името на Асоцијацијата Здрава Котлина ви се заблагодарувам на присуството. Јас сум доволен од вас и сакам да кажам неколку реченици. Значи сите да замислиме што овој рудник сака да расипе. Ова наша Струмичка котлина е од над 70 села, од над 130.000 жители, а некој сака да се поигрува како да сме 5-6 села, 4.000 луѓе, да не се произведува ништо. Струмичкото поле е познато на цела планета. И сакам да препорачам на надлежните фактори, структури, кои се менливи, но сега во моментот кои са, со пропустите од миналото време, стварно да обрнат внимание дали да донесат одлука Струмичката околија да се уништи за богатството тај рудник. За мене е тоа една точка. Само едно сакам да ви кажам.
во Струмичко поле сите села имат услови такви со вода. Една цела зима од Струмица во дворот дека сака ќе ја набута и има вода за пиење, за стоката и за наводнување. А рудникот ќе ви донесе следното. Ако рудник се отворе, јас нема да сум тука, моите завршене, но од младите кажувам, ќе дојде ден да чекате цистерни да ви мерат вода за пиене и да поете некоја стопичка курата. Тоа ве чека, драги струмичани. И сакам, значи, да му кажам на Евромакс, можда некој од противниците се начладува, знаеш, кога гледат, викат, има некој стотина души тука. Јас сум бил на штрајкови, сме били јакалко сега, но после се станали вистински и сме успевали. Немој да се плашиме. Тај предзнак за мене кажува следното, дека ние сме работливи и одредени луѓе сме се оставили работата и сме дошле тука. Но ако затреба, Евромакс не треба да дозволе, него треба да намириса и на време да си ги собере парталите и да си одат. Оти, само още малко ќе ве заморам. Јас пред малко одредено време, јас така употребувам некој не струшни, јас не сум струшнак, но сум практичен прост човек. Јас им кажах, ние изгледаме мирни како нација, много кротки, ја се гледа по се. Но ние сме еден осарник. Ети сега видехте малко нечетна и почнахме да мрдаме. Ако затреба тај осарник македонски, југоисточен, Струмички, ако букне, никој нема да го прави работа. Затоа надлежните да обрнат внимание што ќе подпишат, што ќе дозволят и што не. Струмичко поле него мене овој рудник. Уште Нико Попов, господинот Нико Попов од Валандова подрушка. Уште тој да земе збори, по тоа се опатуваме назад. Повели Нико. Благодарам. Драги пријатели, од името на Спас за Валандово сакам да ве поддржам и да ве повикам да истраеме во општото зло за целиот југоисток. Рудникот, ние не сме против рудници, ние сме против рудници со отворен коп, каде што има тешки метали кои што трајно ќе го загадат подрачето. Најземоделскиот крај, Струмичкиот крај, не смееме да дозволиме, рудникот не смее да помине. Ви благодарам. Ние природата не сме ја наследили од нашите предци. Ние сме ја позајмили од идните поколенија. Нашето дело е исправно. Евромакс ќе биде прогонет. Победата ќе биде наша. Ви благодариме сите што дојдовте на овој прв протестен марш. Ви ветуваме дека оваа битка заедно ќе ја избориме. Сите заедно сега пак се враќаме на центарот и од таму се разидуваме.